Значи, вчера имавме објавено видео од речиси идентична ситуација, каде што возило службено не ги почитува законите и прописите во сообраќајот. Гледачот кој што ми испрати фотографијата вика човек со деца у колата, ми го прати, он лично го има сликано, за малку ќе се удреле во него. Вознемирени биле децата, за малку е избегната сообраќајна незгода. Ако го нема во регистарот, тоа веројатно е на полиција. Значи има разлика, вакви возила и полиција и, како се вика бе, и СОЗР, ова може да го вози шеста управа, на пример, обезбедување. Најверојатно на шеста управа нема да го најдеш у регистар, а ако е на СОЗР го има у регистар. И ова смее да има ротација, ако е на шеста управа смее да има ротација. Ама ако е на СОЗР не смее да има ротација. А тоа вчера имаше ротација. Тоа вчера имаше и наводно ротација било на министерката Весна Јаневска. Не, Министерство за здравство. Тоа вчера. Добро, а на оваа фотографија, значи, пак ќе повторам, за малку не е избегната практично сообраќајна незгода, немаат вклучено ниту ротација, ниту флешери, ниту звучни сигнали дека идат негде. Ќе удреле у кола со семејство.